Мајката на Мартин, Ленка Нешковска, ќе поднесе кривична пријава против полицајците кои кобната ноќ учествувале во инцидентот и му помогнале на специјалецот да го помести телото и да побегне од плоштадот. Нешковска е разочарана од обвинението според кое одговорен за убиството на нејзиниот син е само Игор Спасов, а полицајците инволвирани во случајот наместо обвинети се третираат како сведоци. Другите што се помагатели на Игор Спасов. Тие не се сведоци, кои ги крштаваат дека се сведоци на Игор Спасов. Тие не се сведоци. Туку тие се соучесници. Кои Мартин како кутре го влечеле и го носеле да го сокријат. Сите мајки кои имаат чедо и баби и дедовци, да знаат што е да излезат и да ми дадат поддршка. И сите институции. Семејството Нешковски е оштетена страна и поради тоа нема право да приговара на обвинението. Во пријавата против полицајците ќе предложат и сведоци кои според Нешковска никогаш не биле повикани од обвинителот да ја кажат својата верзија за убиството. Сам имало луѓе што не можеле да спијат, што виделе на лице место и тие од друга страна се кријат, не ги повикуваат луѓето што треба. Според адвокатот на Спасов, тој нема да приговара на обвинението. Револтот од епилогот на неколкумесечната истрага за смртта на момчето, младите ќе го искажат утре на пладне на протести пред зградата на обвинителството.